Ќе се стави ли крај на непочитувањето на реонизацијата во основните училишта? Согласно измените на законот има точно наведени услови под кои може да се прекрши реонизацијата. Во спротивно, родителите мора да ги запишат учениците во училиштето во реонот во кој припаѓаат. Нема можност да се менува училиште како праксите од претходните години. Годинава се очекува да бидат формирани околу 21 паралелка во сите пет основни општински училишта на ниво на општина. Инаку, вкупниот број на дечиња кои што се родени во 2019, 2020 година до јануари месец, негде околу 470 ученици, меѓутоа дали ќе бидат толку или помалку ќе видиме откако ќе завршат пријавите, односно откако ќе заврши тој уписен рок. Секако и во август месец може некои родители кои што нема да ги поднесат документите да ги пријават, да ги запишат своите деца во основните општински училишта. Од искуството што досега го имаме, претпоставуваме дека бројот колку што ни е даден од Министерството за внатрешни работи нема да биде тој. Уписот на правачиња започнува од месец мај, согласно податоците од Секторот за внатрешни работи Штип, има околу 470 дечиња кои прв пат треба да седнат во училишните клупи. Но праксата од претходните години зборува дека оваа бројка е секогаш помала од разни причини. Со измените во Законот за основно образование од јануари 2025 година, веќе таа опција за родителите едноставно не е дозволена, значи мора да се почитува реонизацијата и има точно наведени услови само под кои може да се прекрши реонизацијата, а тоа е детето да има, според член 63 од Законот за основно образование, детето треба да има наот и мислење, доколку има посебни образовни потреби и доколку во училиштето има подобри услови за настава отколку во тоа училиште каде што припаѓа. Значи, доколку има физички хендикеп, ако има подобри услови во друго училиште, може да го запише детето, или вториот случај е кога во училиштето кое што сака да се запише нема настава на мајчин јазик. Од годините претходно најголем интерес за запишување на правачињата имаше во основното училиште Ванчо Прке. Оваа година овде ќе бидат запишани само дечињата кои се од овој реон.